10 истакнати поединци од спортот, образованието и други сфери, Ликовното студио Колорис и Здружението за социјална инклузија и доживотно образование НЕЦИ се добитници на овогодишното осмоноемвриско признание, одлучи на денешната седница Штипскиот општински совет. Метотка Стојанов за остварување резултати во општествен ангажман, општествено добро, учество во гаснењето на шумски пожари од воздух како пилот. Потоа на капетан Драган Јовановски за остварени резултати во општествен ангажман, општествено добро, учество во гаснењето на шумските пожари од воздух како пилот. Три. НЕЦИ, Здружение за социјална инклузија и доживотно учење Штип, за особен придонес во областа на образованието и доживотното учење. Четири. Стојан Арсов за афирмација на спортот како фудбалер на фудбалскиот клуб Брегалница Штип. Пет. Димкови Марија и Стојан за афирмација на културното наследство и заштита на правата на Македонците од егејскиот дел на Македонија. Шест. Иван Костевски за афирмација на градот и постигнување на меѓународни натпревари. Седум. Кирил Кузманов, музичар, за афирмација на градот како музичар. Осум. Виктор Велинов за поддршка на и меценство на спортски клубови и афирмација на општествени вредности. Девет. Професор доктор Мишко Џидров, Државен универзитет Гоце Делчев, за неговиот придонес и залагање во сферата на науката и високото образование како професор на Машински факултет. 10. Јасминка Чанева за афирмација на градот како основач на новиот бренд, моден бренд, Сербес, се извинувам, таму Сервес пишува, така беше предложено. Ликовно студио Колорис 11-ти, Штип, за афирмација на ликовната уметност и 12, професор доктор Методи Хаџијанев за неговиот придонес за безбедноста и одбраната. Според кои критериуми се доделени признанијата? Да имаат остварено резултати во тековната година, со кои што го афирмираат градот и дејноста во која што тие ги постигнале тие резултати и да бидат општествено истите признаени. На свечен начин, на денот на ослободувањето на Штип, 8 ноември, признанијата ќе ги додели градоначалникот Иван Јорданов.